Гледайте, тоа е повеќе, има два аспекти на тоа прашање, на тој пасус. Што е реализмот? Што е барањето за реализам? Се ние бараме од Европската унија од која со која преговараме, а сме во асиметрична позиција бидејќи не сме членка. Велиме, дајте, немојте повеќе да ни го правите ова како со Грција и со Бугарија, дајте стварно да разговараме за европски критериуми. Владење на право, борба против корупција, човекови слободи и права, слобода на медиуми и така натаму, професионална администрација. Значи тоа е повеќе заложба од наша страна. И 20 години со Грција. Значи тоа е моја политичко предоаје. Ве молам, утре, не можам што друго да направам, можам да диктирам, ја не знам, да бидам председател на Европска комисија или на Советот. Велам, дајте да се сообразиме со реалноста. Балканот и ние предолго чекаме. 20 години сме со практично овој статус. Првата конференција и стоп, повторно. Немојте сад да ни наметнувате повеќе. И тоа е повеќе од моја страна желба да биде така. Меѓутоа еден друг аспект сакам да ви кажам до крај, ако го дочитате тоа, не мора да го читате, ја ќе ви го појаснам. Европската унија пред некој ден конечно, Европска комисија која се оди исто пред на избори, конечно го усвои планот за раст на Западниот Балкан во кој има милијарди евра кои се на располагање пред да бидеш член. И Европската унија има една нова формулација која користи за кандидатите кои преговарат или само кандидати. Вели постепено они го нарекуваат градуелно или инкрементално членство. Тоа значи уште пред да бидеш член формален на унијата, таму кај што ќе ги поминеш поглавјата да седиш на маса за тоа поглавје екологија ли е, владење на право ли е, веднаш да седиш во Брисел без право на глас, али да кажеш што мислиш и да дадеш предлог. Ние тие инструменти се надевам дека и следната Европска комисија ќе се држи до нив, ние мора да ги искористиме подобро. Знаете дека имаме многу лош процент на искористеност на фондовите од Европската унија. Знам, владата се фалдика, имало многу. Подобар од некои други. Меѓутоа, еве да ви кажам, од некои земји членки, например. Бугарија, која можеме да ја критикуваме за што сакаме, се разбира најмногу за овој проблем што ни го прави, има со години над 90% искористеност од фондовите кои им ги даваат како на членка. Вчера, завчера чув една проценка од експерти кои велат дека Бугарија, само Бугарија, како членка, во овој момент има, да речеме, околу 460 евра по глава донации или грантови, како ги викаат, од Европска унија само затоа што се членки, а ние имаме десетина пати помалку и сите други кои се кандидати кои преговараат. Значи, замислете колку губиме ние само од тие европски фондови. Е, са што е битно околу искористеността на инвестициите? На тие структурни фондови на Европа. Уште пред да стане членка. Европа не дава кеш пара току така. Не истура пари. Треба таму е принципот на кофинансирање. Да, вели, ти едно евро, ја едно евро. Ама за што? И они ти го одобруваат проект. Ама за сео да се случи, треба да ги почне преговорите. Не, уште сега. Зборам за фондовите кои ни се достапни уште како кандидатка која преговара. Колку би имале, за жал губиме златно време што не сме членови. Пазите, 2005-та ние сме барабар со Хрватска, со кандидатскиот статус. Ама да не се враќаме кон тоа. Има фондови кои можеме сега да ги искористиме, ама и на кандидатките не им ги даваат така. Дај му кеш и не баре отчет. Добро, сега ме прашувам дали е предоцна малку со оглед на преговарачката рамка која е веќе усвоена. Таа е утврдена, ќе стапи на сила во моментот кога ќе се направат уставните измени. Таму, неспорно, во основните критериуми во таа преговарачка рамка, наведени се договорите, но и протоколите со Бугарија... Не, протоколите не се. Протоколите не се, с договорите да. Сигурно. Да прочитаме се, треба? Може да прочитаме. Слободно. Значи, историјата... Е. Имајќи го предвид горе наведеното, посветеността на Северна Македонија за добро соседски односи, вклучително и преку видливи резултати, вклучително и договорот со Преспа, со Грција, договорот за добрососедство со Бугарија, како и годишните прегледи и мерки за негово ефективно спроведување согласно член 12. Е, кај се протоколите? Не. Значи, гледи се. Тие годишни прегледи согласно член 12 од договорот да поясна. Протоколите. Исто зборуваме, само да појаснам за обичниот гледач кој не ги знае тие финеси. Договорот со Бугарија, исто и договорот со Грција, преспанскиот. Кога ќе го подпишеш, не си ја завршил работата. Дали тоа стварно ќе се имплементира? Секој пат се прави заедничка комисија која има евалуација прави. Со Бугарите тоа треба да биде најмалку еднаш годишно на владино ниво, а постојат работни комитети кои тоа го работат во име на МНР, двете МНР, и почесто. И велат, и штиклираат, што сме направиле, што не сме направиле. Меѓу тие, меѓу нив, да речеме, секоја обврска од договорот со Бугарија, секоја обврска. Мислам дека беа одржани две годишни евалуации. Два протоколи, два годишни прегледи. Да. Ако не е евалуацијата добра од некоја страна, например, Бугарите велат, не се подпишувате, ама не имплементирате.
Не збориме за историјата. Збориме генерално. Да, ама суштината на договорот за добрососедство е историјата, заедничката историја. Не. Дали после се што се случи во овие години се уште верувате дека Бугарија ќе се согласи да станеме членка на Европска унија без да има претходен договор за историјата? А знаеш кој го кажува истите твои зборови? Знаеш кој го кажува дека историјата не е услов за станување членка на Европската унија? Гордана Сјановска, услов. Гордана Сјановска, но... Давкова, вели ова што ти го кажуваш. Вели, не е точно дека историјата е услов според договорот. Па вртат дека владење на право, борба против корупција и така натаму. Мамура вели дека не е историјата услов. Гле, ние Радев, имаме услов. Имаме слушнато, кај што го објаснува ова со малцинските права. Вика Европска унија, не разбираше што зборуваме за цар Самуил, за Гоце Делчев, ама не разбира за малцинските права. Гле, земи ги и другите договори. Во иста реченица е спомнат договорот со Бугарија, договорот од Преспа и рамковниот Охридски договор. Значи не е издвоен бугарскиот договор. Е сега се вратиме на суштината на бугарскиот договор и историјата. Не. Тоа не се согласувам. А што е суштината на договорот? Како ли што е? Инфраструктурно поврзување. Ама зашто не стави економија? Тоа не ни стави за инфраструктурно. Ама може ли утре да не стави? За инфраструктурно поврзување. А може ли да реши дека вие може ли да ни стави вето за историјата и ако ни стават пак ќе биде за историјата? Знаете што е суштината на спорот со Бугарија? Тоа не е од вчера. Ама суштината на спорот со Бугарија се сведе... Идентитетски. Тоа е спорот. Таа заработа заврши. Зашто? Затоа што Европската преговарачка рамка вели само ставете ги Бугарите во устав и завршена работа. Значи тоа беше намерата на Бугарија да биде суштината на спорот. Ја не го спорам тоа, дека Бугарија и ден денеска да ја прашаш, ќе ти рече вие сте биле Бугари до 44-та и изборувате и ден денеска дијалект на бугарскиот јазик. Ако ги прашаш, не само Румен Радев, сите ќе ви го кажат тоа. Меѓутоа ја читам што пишува во преговарачката рамка, не го пишува тоа. Да, но во протоколот пишува се охрабрува комисијата да заврши својата работа додека завршат преговорите за членство на Македонија во ЕУ. Нека се охрабрува. Што доколку не ја завршат работата, дали Бугарија ќе може тоа да го искористи за да стави пак блокада и вето? Јас мислам дека ако Бугарија воопшто, ако ги направиме уставните промени, зборуваме, значи што би било после тоа претпоставам тие прашања, дали може пак да блокира? Ако ги направиме во текот на преговорите или кога ќе завршат преговорите, моја проценка е пак ќе треба тие на крајот да ја ратификуваат нашето членство во Европската унија. Не, нема дилема. Значи гледате, јас ви тврдам да сме живи и здрави. Не знам како ќе се одвија со уставните промени, кога би било. Дај Боже, час поскоро, не гледам проблем. Меѓутоа, јас ви тврдам дека ако Бугарија воопшто става друго вето низ годините натаму, 3-5 години, не знам кога, кога би биле пред самото членство, нема да стави вето за историјата. Ако не сака таму, ќе најде некоја друга закачка, владење на право, апсолутно. Ви кажам, јас сум го цитирал... Ама суштината пак ќе биде историјата. Види, не можеме да нагаѓаме што ќе се случи, ако се случи. Историјата... Види, ама и сега може... Да ви кажам искрено, ја мислам дека Бугарија очигледно нема никаков напредок, господине Пендаровски. Таа со години види, а сте чуле некој историска... Не знам за 5 години што би се договориле тие. Историска комисија сте чуле ли во светот да има напредок? Не на Балканот само. Тоа е фикција дека постоела комисија меѓу Франција и Германија за учебниците и тие се согласиле. Не е точно. Значи ја ви кажам најодговорно, не постои во овој момент ниту некогаш во историјата постоел учебник за било кој клас во Франција или во Германија кој е производ на заедничката историска комисија. Има фуснота во која вели ова е наративот на другата страна, меѓутоа ние мислиме вака. Значи тоа не се случило после Втора светска војна кај што Франција претрпе ужасна деструкција и страдање од таа Германија. Може Бугарија да го користи тоа како аргумент дека нема резултати кога си мислам дека би дека не се спроведува договорот. Јас се надевам, тоа заедничка историја не е дефинирано во договорот. Тоа е најголемиот проблем всушност. Не постои, најдете ми изјава на било кој европски политичар, значи изјавите на Бугарите не ме интересираат. Еден европски политичар кој вели ако не ја решите оваа историска контроверза со Бугарија, не ве чекаме во Европа, заборавете на Европа. Да, нема. Но има разбирање за нивното вето. Очигледно дека на крајот викаат тие додека разберете се со нив. Во ред. И на крај што е Европа што вели? Бугарите во устав. Што тоа вели Европа на крај? Види. Да ги почнеме преговорите. Знаеме, знаеме. Завршиме. Добро дојде. Да сме живи здрави, да сме живи здрави. Меѓутоа, од сите бугарски барања немаше разбирање кај другите 26 земји членки за тоа дека ние сме зборуваме на дијалект на бугарскиот јазик така натаму. Немаше разбирање, тие се фаќаа за глава што зборат овие луѓе. 2020 која година сме? Професорот Денко Малевски, кој кратко беше и ваш надворешен советник, во една од колумните оцени дека сте ја пропуштили шансата, вика, да тргнете во решавање на најважната тема во вашиот мандат, македонско-бугарските односи, како пречка за нашите евроинтеграции, со тоа што се сте повлекле, наместо да ја дообјасните изјавата дека Гоце Делчев бил со бугарска самосвест, но се борал за македонска држава. Избрзавте тогаш или се исплашивте на вистина од реакцијата во јавноста? Не. Значи ја таа позиција ја држам и ден денеска. Ја тврдам дека единствена можна позиција бидејќи е најблиско до историската вистина. Ја не велам кој како се чувствувал.
Ја не прашам како се чувствуваат овие половина од вамрашто има земјано бугарски пасоши, а таму мораш да се пишеш дека. Ја ви кажам како се декларирал тој човек во година во време кога нема македонска држава. Ние овие сега што земаат бугарски пасоши, мора да се пишат до седмо колено под дедо и прадедо бугари, а Гоце Делчев можел 901-а, 2-а да се пише македонец. Но велам, факт ли е историски дека се борел за македонска држава? Дајте ми еден историски податок дека Гоце Делчев се борел за Санстефанска Бугарија, за голема Бугарија. Дајте ми еден податок дека Гоце Делчев се борел за анектирање на Македонија кон Бугарија. Нема таков податок. А се декларирал, не се чувствувал, се декларирал така како што се пишува во документите, па бил во Ново село од каде примал плата како учител. Во која школа учел? Се знае кои биле во администрацијата тогаш. Да, па нашите историчари малку поинаку го толкуваат тоа, очигледно за тоа нема напредок се, ако така го толкуваат. Нашите историчари, од она што го знам, а го знам, не само во историската комисија, него генерално, тоа го толкуваат на вистински начин. И зошто нема договор тогаш? Вашата изјава беше поздравена тогаш како зато напредок некаков. Знаете зошто немаше напредок? Затоа што бугарските историчари, посебно пронешниот нивни амбасадор во Скопје, Ангел Димитров, кој исто така ја поздрави таа изјава на почетокот, од тој момент понатаму почна се однесуваат кон старите бугарски националисти од 19. и 20. век и од времето на Тодор Живков, значи престанаа да бидат историчари и станаа политичари. Историчарите, освен еден или двајца во бугарскиот дел на историската комисија, сите освен еден двајца се однесуваат како политичари и се обидуваат да им го направат кејфот на бугарските политичари, да им се додворат. Меѓутоа тој човек и сите други тоа учеле целиот живот. Таква е нивната официјална историографија, за жал. Тие биле, се пазите, тие нам ни викаат да ги откриеме сивите петна или не знам како ги нарекуваат темните дамки во нашата историографија, бидејќи била комунистичка, а тие беа во најтврдиот комунизам во тогашна Европа, после Источна Германија, после Чаушеску режимот и после режимот на Енвер Ходжа. Значи, кому дава лекции? Ние, Југославија во тоа време, кај што ние бевме дел, беше најкосмополитска од социјалистичките држави. Се, тој мене ми вели, вие сте комунистички историографија, ти не си. И кај нив нема црни петна. Тој човек е продукт на комунистичката историографија и затоа... Да, веројатно треба генерации да поминат за нешто да се промени. Треба да поминат. Не знам, за брзо дали ќе се промени. Треба да поминат и во нивните учебници треба да направат промени. Дали ќе се одразува на нашот пат кон Европска унија? Тоа е само дилема. Јас се надевам дека во Европа има доволно разумни луѓе кои нема да ги слушаат овие националистички барања на Бугарија. Во вашиот мандат ќе биде запаметена една помалку неконвенционална комуникација што имавте со Бојко Борисов на тој самит во Сараево, кога му се обративте со љубави. Тој потоа возврати со венарече северномакедонски председател и дојде и ветото малку подоцна. Дали од денешна перспектива жалите што можеби помалку наивно пристапивте во односите со Софија? Осе, тоа е воморовска пропаганда која ми го изврте целото тоа и со години го збори тоа дека јас сум бил подчинет на таа политика. Значи, јас пристапувам првпат на тоа е еден регионален собир во Сараево, на кој се сите западно-балкански председатели, плюс имаше беше Ердоган на Турција, ми се чини. И во салата во која пред да влеземе на првиот панел, се запознаваме со сите други, јас сум таза избран. И го гледам во тој момент Бојко Борисов зборува со српската премиерка Ана Брнабич. Јас предходно, за да му пристапам по прв пат, сакам да му пренесам поздрави од Заев, кој ми рече специјално големи пријатели бевме во тоа време, вели, мора да го поздравиш. Ја мислам дека само со него ќе разговарам, дека нема да има друга луѓе во тој момент. И ја сакам да го поздравам него со еден познат бугарски како да го наречам, тој слоган кој се слуша на нивните фудбалски надпревари кој ќе дадат гол, кој ќе навиваат и ќе велат јунаци, јунаци. И ја тргам со тоа мисла у глава да му речам кај сте бе јунаци. И ја гледам Ана Брнабич и во тој момент решив, мислам дека ќе беше несоодветно, знаете од кои причини, да се обратам така. И во истиот момент решив да се обратам на мојот лош бугарски и да му речам кај сте хубави. Меѓутоа понатаму нашата и бугарската пропаганда се совпаѓаат на некои точки и го искористија како што го искористија, оке. Не пречи. Хубави, не љубави. Да. Хубави, бидејќи тоа е на бугарски. Значи, а меѓутоа, да, не се слуша баш на меѓутоа, да, меѓутоа така им одговараше некој овде како исто не. Лова, точки, запирки. Тоа суштината на пораката е во тоа. Јас во август 2019 му бев домаќин на Бојко Борисов со цела делегација, меѓу нив беше и Ангел Димитров. Дојдоа за 2 август и за потпишувањето на договорот со Бугарија одбележување на договорот. Колку имаше 2 години од тогаш, и беа и фамозните 20 пратеници од кои едниот е фашист во бугарскиот во парламентот во Страсбур.
Джамбаски и овој Ковачев и беа полна уста фалби за мене, за тоа дека јас сум европски политичар кој конечно ги отвара вратите за широка билатерална соработка со Бугарија. Како одеше времето, за нив станав најголем непријател и сега слушам дека гледам дека имаат спотови со кои ме инаку ја гледам сликата која вртите во моментов, ова сме една од првите мои следби со Румен Радев. Точно е, меѓутоа не можеше никој тој момент да предвиде дека ќе биде баш така. Румен Радев беше на мојата инаугурација. И имавме кратка билатерална средба, како и со другите што беа. Беше Вучич, беше албанскиот председател и неколку други. И на таа средба од 20 минути Румен Радев, која се зборуваат обично куртуазни работи, честитки и така, реда ради, тој настапи со, на мој големо изненадување, со жестоки критики за наводна неимплементација на договорот меѓу нас. Ме знаме, доаѓате да честитате некому и ради култура тие работи не се зборуваат на прва средба со било кого во животот. И ја го слушам 2-3 минути, гледам дека тој вика, морате да го имплементирате тој договор, вели, како што го имплементирате овој со Грција. Ја го слушав 2-3 минути и сфатив дека како да, ти очекува за 2 години да признаеме дека до 4-та година се е било... Ја го слушав 2-3 минути и викам, кога сфатив како да дјавол ти однал шегата и почнав со жестоки критики и објаснување дека договорот со Бугарија и е чисто билатерален, договорот наш со Грција е меѓународен, затоа што и Нимиц е подпишан и е врз основа на резолуција на Обединети нации. Јута тој и тогаш беше глув на двете уши во политичка смисла и не прифати ни еден аргумент. Значи, уште од тој момент ми стана јасно дека тој ќе биде практично главниот кочничар на нашиот пат кон Европа. Тој архитект на блокадите кој подоцна се случува, иницирани од него, а владата на Бојко Борисов ги следеше. Синоќ имавте мастер дебата, не знам дали е таква каква што ја замислувавте вие на почетокот од кампањата. Беше, не знам како, што ќе решат гледачите, меѓутоа беше многу долга. Предпоставам беше заморна. Ја преферирам пократки дебати. Се надам дека ќе можеме понатаму во вториот круг да имаме дебати. Да, еве, и со помалку, ја користам приликава да ви упатам јавна покана, доколку се остварат прогнозите и ја продолжите трката во вториот круг на 6 мај пред молкот за вториот круг, да имате соочување со вашиот против кандидат кој да биде од другата страна. Се разбира. Да, апсолутно мора да постои дебата и соочување особено во вториот круг кога е финалето, кога граѓаните со Силјановска имавте пред 5 години повеќе значи, дуели, да. Нема ни да верувате, јас ги броев сега пред почетокот на кампањата и затоа предложи само 2 мастер дебати пред први круг, кои за жал не беа прифатени од различни партиципиенти од различни причини и една пред вториот, 14 дебати имавме вкупно во двата круга и заедно со третиот кандидат во тој таа година. Што е премногу? Што е премногу? Добро, на крајот како и на сите кандидати ми останува да ви посакам среќа, да имаме мир, мирни демократски избори во среда. Реков на неколку часа сме пред изборниот молк, доколку сакате вашата последна порака до гласачите, повелете, упатете. Не, благодарам. Значи, мислам дека доволно бе присутен и на вашата телевизија, и на вашиот медиум и на сите други медиуми. Конечно 5 години бев активен, актуелен председател и активен председател. Не знам за кое прашање не сте ме прашале, а сум останал должен одговор. Некои ги претресував ми вечерва по повеќе пати. Не би сакал да ги заморам гледачите со некоја посебна порака. Ме знаат кои сум и што сум. Остана на нивниот демократски избор да го направат. Ото, ви благодарам уште еднаш за ово интервју. Почитувани, тоа беше Стево Пендаровски, кандидат за председател и актуелен председател. Останете со нашата програма. За брзо продолжуваме и со интервјуто со Гордана Силјановска-Давкова, кандидатката на ВМРО-ДПМНЕ. Останете со каналот.